МОРО, Работничка партија. Да живее работникот! Гласајте за реден број 12. Да го промениме политичкиот систем, кој Македонија ја направи најсиромашната држава во Европа. Основна задача на МОРО, Работничка партија, е заштита на работниците, нивните права и стандард. Тоа е можно само со правилно вреднување на трудот, луѓето да се ценат и да заработуваат според нивното знаење, умеење и труд. Веднаш ќе отпочне реставрација на државата и нејзино преземање од кроткиот македонски работник, наоружан со неговата огромна сила на чесност и правдолюбивост. МОРО, Работничка партија. Да живее работникот! Гласајте за реден број 12. МОРО, Работничка партија, нема да дозволи никому да му должи на работникот. Ќе ги гарантира и обештети сите неправди предизвикани од претходниот систем, какви што се приватизацијата, заробените дивизии, неправилната денационализација, пирамидалните штедилници, стечаите и друго. МОРО, Работничка партија, вложувањето на труд и знаење го изедначува со вложените материјални средства. Оттука, стечајните работници ќе ги обештети по моделот на обештетување по основа на денационализацијата. Со национализацијата е одземена вредност имот, со стечајот вредност труд. МОРО, Работничка партија. Да живее работникот! Гласајте за реден број 12. МОРО, Работничка партија. Политичка платформа. Преку синдикатите, државата да ги гарантира работничките права и да ја контролира исплатата на платите и доприносите. Ревизија на приватизацијата на општествениот капитал и одговорност за несоодветното управување на лицата кои го презеле управувањето, тоест на нивните наследници или следбеници. Утврдување на името Македонија како неопходност за зајакнување на самостојноста на македонската држава и идентитетот на Македонците, согласно повелбите на Организацијата на Обединетите нации. Почитување на референдумите од 8 септември 1991 година и 30 септември 2018 година, со враќање на Уставот од 1991 година, но доработен и допрецизиран, со потенцирање на унитарноста на државата преку лојалност и рамноправност на граѓаните, кои без разлика на нивното етничко потекло, кое не се негира, како државјани на Македонија, се Македонци. Поништување на сите закони донесени под притисок или со договор на вонинституционални средби, а потоа беспоговорно изгласани во Собранието. Субвенционирање на развојот на аграрот и селото, а не регресирање на цената на земјоделските производи. МОРО, Работничка партија. Да живее работникот! Гласајте за реден број 12.